претходните два, односно три дена, после алармите од страна на локалното население, од страна на лозарите, дека навистина постои проблем околу количините на кртошијата кои што треба да се откупат, алармот беше навремено испратен до Министерството и еве во рекордно време денес и мислам дека и министерот испадна со пресконференција во кој што ја обзнани мерката која што на синочашната седница на владата е усвоена, а тоа е да се дадат стимулации за винарските визби, за оние винарски визби кои што ќе откупат над 60% од минатата година, значи количини над 60% од минатогодишните, или илустрирано, ако минатата година откупиле 10 милиона кила, субвенцијата ќе важи за сето она што е откупено над 6 милиона, значи секое кило над 6 милиона ќе биде проследено со 3 денари субвенција по килограм грозје, што мислам дека е доволна и дополнителна субвенција за винарските визби за да бидат стимулирани да не ги затварат капиите и да откупат што е можно повеќе грозје. Така да, ако откупи некоја винарска визба 1 милион кила над овие 60% сметано од минатата година, таа би добила околу 3 милиона денари субвенција, или ако откупи 10 милиона би добила 30 милиона денари, што според мене е сосема доволно, дури многу, за да имат дури дополнителни средства да и со тие средства учествуваат во набавната цена, односно со тоа за 3 денари да им се намали цената на откупеното грозје. Инаку ова беше стравот од самиот почеток, уште од почетокот на договарањето и токму заради тоа се отиде на она предварителна мерка или враќање на откупот на плаќањето на откупеното грозје од 3 на 6 месеци. Сето ова беше во договор со винарниците и тука морам да кажам дека кумуваше и времето, односно врнежливото време кое што го одложи бербата, ја одложи бербата, ги намали малиганите, а со тоа и интересот на винарските визби да откупат многу повеќе од тоа што го планира. Мислам дека ова ќе биде доволна стимулација да барем со кртошијата завршиме среќно со целокупниот откуп и да видиме како ќе се одвива и колков ќе биде интересот за Смедеревката. Би сакал во оваа прилика да апелирам до сите лозари, до цела Тиквешија, да луѓето имаат трпение. Ова влада никогаш не ги оставила лозарите на улица и така без помош. Туку благовремено го слуша нивниот глас, меѓутоа потребен е ден-два да се изнајде адекватна мерка и таа истата мерка да се потврди на владата. Колку што сум информиран, на синочашната седница на влада е прифатена оваа мерка и очекувам во наредните неколку дена да бербата во полнек продолжи и покрај тоа што имаме и се уште откуп на грозија, меѓутоа со толку слаб интензитет што луѓето помислуваат дека никогаш нема да дојде наред откупот на нивното грозије. Оној првичен застој кој што го имаше на пунктовите беше направен баш заради молбата и лелекот на лозарите, кои што во изминатиот период беа измамени од страна на одредени откупни пунктови и заради тоа законот претрпе одредени измени. Зашто станува збор? Во минатото винарските визби имаа откупни пунктови, може би 5, 10, 15 низ цела Македонија, и се случуваше еден пункт кој што веќе му се исплатени парите од страна на винарската визба, да не го исплати грозјето кај производителите, односно лозарите, со што се создаваше нели можност да ги манипулираат лозарите, и баш заради спречување на ваквата манипулација, знаете, кога откупува некој роба во вредност од 10 милиона, тогаш размислува и на одреден криминал, односно да тоа што го има како собствено, са има една вага, еден откупен пункт кој што вреди 100.000 денари, да го ризикува, односно да не им го исплати грозјето и покрај тоа што него му е исплатено од винарската визба, и да изгоре неговата вага и тоа што го има како имат. А тоа значи дека само 10% би се намириле оние лозари. Од таму, првиот ден се одеше на тоа да инспекторите воведат ред, односно секоја винарска визба, таму каде што има овластено, да има или печат или овластување, за да можат утре лозарите, кога треба да се ги повлечат парите, да не бараат пари од откупниот пункт, туку да бараат директно и од винарската визба. Тоа беше едно од барањата кое што беше удоволено од страна на Министерството и кое што беше преточено во законска регулатива. Што се однесува до извозот на грозје,
таму состојбата оди непречено. Сите проблеми кои што дневно се јавуваат, јас би ги упатил на мојот телефон, на моја адреса да пријавуваат кај мене во ресорното министерство, во инспекцијските органи кои што се за цело време на терен, за да тековно се решаваат проблемите. Слушнав дека има и такви проблеми од типот да некој дал 23 малигани грозје, а му го пишуваат 19 кома нешто за да му исплатат по ниска цена. Мислам дека најдобар начин за да се разбие ова појава доколку ја има е да се пријави на инспекторатот и на тој пункт да се премери уште еднаш, бидејќи на секој пункт постои лице или лице на повик од инспекторатот, од други градови, сега затоа што инспекторатот сега нема потреба од нивно работење во Делчево и во Дебар и во другите градови. Имаме многу луѓе кои што се тука, бидејќи сега е екот на бербата на грозија и сега треба да се пријавуваат одредени аномалии. Така што мислам дека, мој лично мислење е дека и оваа берба ќе помине и покрај тоа што имаме големи тешкоти и во најдобар можен ред. Се надевам дека за Смедеревката нема да ги имаме овие проблеми, меѓутоа доколку дојде до било каков проблем, ние како локална самоуправа стоиме на располагање да благовремено интервенираме и алармираме за проблемите на терен и да инсистираме од владените институции, од ресорното министерство час побргу да се решават истите.